Битолското джепарне треба да се заштити, изјави градоначалникот Владимир Талески, нагласувајќи дека тоа е единствен објектот таков вид во регионот и пошироко. Джепането или објектите над касарната за време на Османлиската империја биле барутана. Изградено е во форма на крст уште во 1867 година. Подоцна армијата го користела објектот како магазин за муниција. Тоа е сепак една исклучителна градба, која што во разговорите со Министерството за одбрана и со Министерството за култура се договоривме да пуштат екипи да разгледаат. Во секој случај мислам дека ќе остане под заштита, но тоа треба да добие стручно мислење. Убеден сум дека за скоро ќе дојдат тие екипи и ќе кажат што се треба да се направи. Во секој случај мислам дека е во првата фаза потребна една реконструкција за да се разгледа целиот тој дел, затоа што долго тоа беше во употреба. Објектите над касаната од секогаш го привлекувале вниманието на граѓаните. Градоначалникот смета дека доправа интересот за овие објекти ќе се зголемува. Ваква градба е тешко да се најде во наша близина, во еден поширок радиус, и мислам дека ќе биде интересно за многу туристи, за многу културни работници, па и неколку филмски екипи веќе се обратија каков би бил пристапот, кој е начинот да дојдат дел од своите филмови, значи парчиња, значи дел од сцените, да ги сликаат во тој простор. Во секој случај, последниот збор, мислам дека тоа ќе го има Паско Кузман и ќе каже што тоа може да се пренаменува, а што мора да остане заштитено. Джепането се состои од 4 објекти на кои има христијански символи, но и символи кои асоцираат на Османлиското царство. Преостанува ваквата вредност уште институционално да се заштити.